Денешното отворање на новите истраги се уште една партиска нарачка и продолжување на непрофесионалното политичко постапување на СЈО, реагираат од ВМРО-ДПМНЕ на новите истраги на ова обвинителство Тенки Тарифа. Од партијата не ги коментираа случаите. Во Македонија не постои унифициран меѓуресорски пристап за препознавање, документирање и следење на деца и млади кои се под ризик, покажало истражувањето на ХОБС. Во 2016 година ниту еден малолетник не започнал со лекување на зависноста, пред се заради возраста и административните бариери. Русија, Турција и Иран денеска во Астана постигнаа договор за троен механизам за следење и јакнење на примирието во Сирија, јави турската државна агенција Анадолија. Спогодбата е прв знак за напредок во текот на вториот ден на мировните преговори на сириската влада и бунтовничките фракции во главниот град на Казахстан. Претставникот на Обединетите нации соопшти дека преговорите ќе продолжат во Женева.